Почитувани со граѓани, дозволете ми, по повод големиот муслимански празник, Рамазан Байрам, да упатам на искрени честитки до граѓаните со исламска вероисповед, со желба да го поминете празникот во среќа, добро здравје и во хармонија со вашите најблиски. На крајот на светиот месец Рамазан, по еден месец пост, посакувам сите ваши молитви да бидат слушнати и кај сите верници да преовладеат солидарноста, разбирањето и помагањето на оние на кои им е потребна помош. Овој празник нека не подсети дека само со заеднички заложби и меѓусебна почит ќе можеме да ги одржиме живи вредностите што не обединуваат и ни обезбедуваат меѓучовечко разбирање и поубава иднина. Почитувани со граѓани, оваа година празникот Рамазан Байрам го чествуваме во период кога не само нашата држава, но и целиот свет се соочува со едно од најголемите закани за човештвото. Ја користам оваа можност да ви се заблагодарам за вашите досегашни напори и посветеност во спроведувањето на мерките за заштита од пандемијата. Ве повикувам да останеме предпазливи и дисциплинирани и да ги почитуваме препораките во борбата со COVID-19 за да излеземе на крај со овој генерацијски предизвик и да обезбедиме здрав живот за сите нас во иднина. Празникот Рамазан Байрам нека донесе мир во вашите срца, спокој во вашите души, радост и слога во домовите. Честит Рамазан Байрам!